размислувам така, со шишкиве на главава, и со мојево IQ така најлабаво во Европа, и си викам, абе, ова мојве сонародници, македонциве, шо сакаат највеќе? И ми доаѓа една грандиозна мисла. Македонците сакаат секој петок урда да јадат. Абе, урда се јаде само со бурек, нели? У бурек со сирење, мислам, се јаде урда. Највише ја има у бурек со сирење. Сите знаем. Тоа е барем македонски изум. Каде што нашата гениалност е буквално доведена до совршенство. А после тоа си викам, не бе, лапа ми урда ние и за делници и за празници. И тоа највише албанска урда лапаме. Не само у петок, секој. Па грчка урда исто лапаме, многу си ја сакаме, па бугарска, о, бугарска урда обожаваме последниве години, секој ден ја лапаме, она бајгањо што ја прави. А и српска урда си сакаме, иако нив највеќе им го лапаме кајмакот, нели? Кајмак на плескавицу или плескавица с кајмаком. Да знае да збори тоа предејане. Ај си викам, Сашо, не го дрви сега у полусезона. Кажи што сака да прават највеќе македонците. И мислам јас така, и оп, ко на професорон Балтазар, децава што не го знаат, ми текна. А го идам оле мака, такао, ми текна. Дека македонците најмногу сакаат да драпаат крастајци криви. Ао, шубо кажано, ајбе не драпај крастајци криви, ама додуша нашиве знаат да драпаат и колчишта, от оние големине колчишта што се ставаат на растат на скопскиот патлиджан јабучар. И мео и сакаат да драпаат македонциве, ајбе ој драпај си го мео. Ама ова со мевојте има и логика. Сте виделе во Љубаништа, во Кампон, оние дебели недомаќини, која ќе си го истаат меот и со едната рака си пијат от тоа ладното скопско, а со другата рака си го драпаат меот. Само ке набре. Ама има уште една работа што многу сакаат да си ја, да ја драпаат македонците. Сакаат многу да си ги драпаат јајцата. Нели? И така останало од памти век. Од старите уште останало. Абе, не драпај јајца. Или овие у прилепке кажа. Абе, не драпај мадина. Абре, македонче, бе. Абе, ти си за глупости махер, бе. Само да се јадело гомна. Чек, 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 чек. Така е. Абре, македонецот сака многу и да јај лајна, да, бе, и да не јаде сака. Значи имаме две варианти кај нас. Една хранлива и една диетална. Значи имаме, да кажеме, јади гомна бе селјак, тоа е првата. А втората е, абе не јади гомна, тоа е оваа диеталната варијанта, што ја користиме често. И да знаете дека е диетална, да. Од македонецот излегла изреката, пун си со памет, ко говно со витамини. Тоа исто од македонците излегло, абе многу, многу мудар народ сме, со IQ, некој овој тала таншто, ние стварно имаме IQ, бе, ко Тесла. Значи, сето ова е базирано на научни сознанија, тоа не јади гомна у превод на скопски значи дека многу кенјаш, многу збориш бе брат, ај не јади гомна. Збориш и то што треба и то што не треба, знаеш се за секого, оговараш, напросто сереш бе, сереш, оттаму дошла и на другата македонска, многу сереш бе брат. Што не се однесува нели на твојот капацитет да ја напуниш веќе шолјата, ама на твојот капацитет на устата со која можеш да направиш 10 пати поголеми срања, од што можеш со газот. Сепак, газот, како една естетика, ние македонците го користиме и за некои други работи. Например, кај нас храброста се мири по тоа колку имаме грз за некоја работа, колку ни стиска, колку можеме да издржиме некој која ќе не напучи, а ние храбро да загинеме за тие идеали напучени на ограда на ондева. Оп, напучени.
Сигурно ја знаете она храбра приказна кога дедо му раскажува на внукот колку бил храбар како партизан кога го заробиле германците. Германци ко германци си прашале, ако кажете каде се кријат вашите соборци, само ќе ве силуваме. Ама ако не кажете, ќе ве стреламе. И малиот онака наивен го прашува дедо му, и тебе бе дедо, шо ти направа германците? Овој дедо рекол, па мене внучко ме стрела. Гордо одговорил партизанот и така стрелан добил борешка пензија од како го истрелале 2-3 пути, онака темелно го стрелале, значи тоа германците кои стрелале, темелно стрелале, тоа неколку патите стрелаат. Да. И после овој си добил овај боречка пензија, стан, викендица, партиско членство, милион други бенефити, а сега си новите негови внуците му се најголеми транзицијски богаташи и хохштаплери. Македонската црвена буржуазија. Генетскиот материјал кај македонците е најпреносливиот материјал. Ние сме така создадени. Ако дедото е доктор и синот е доктор и внукот е доктор. И правнукот е доктор. Не мора бе ни да студираат. Се знае. Ако таткото ја приватизирал фабриката, синот ја наследува. А внукот после може и да ја растури нешто. Кока, коцка, мамо там. Таа генетика кај македонците е многу јака. Круша под круша паѓа, ама обично гнила. И секоја е погнила таа предходната. Ама тоа не го, неаме гајле. Сепак нашата најважна изрека е, знаете ли која е бе нашата најмоќна, најмудра изрека? А? Шо ме боли курот, бе? И оваа изрека ја користиме за се. За држава, за политика, за крадење, за народ, за деца, за жена, за балдаска, за дедо, за швалерка, за баба, за фирма, за се шо постои на светот. Шо ме боли курот, бе? Или ич не не боли курот. Или имаме баш ме заболе куров. Нашиов полов орган, луѓе, е болен изгледа 24 часа 365 дена во годината со векови поред наназад. Нас нонстоп не боли курот, за све не боли курот. А не ли вела дека половиот орган е втората глава со која што размислува мажот? Додуше некојаш поише мозок има во курот, не уж има горе, ама па ако во горната глава имаме IQ 80 или практично кажано сме глупи, а долната глава со векови ни е болна, како сакате бе да ни успее државата и народот? Па ние нема со што да мислиме бе, луѓе. Две глави, двете празни се изгледа. А не ги пуштаме жени бе да ја водат државата. Зошто не ги пуштаме? Зошто ако нив ги заболи пичката, брате мили, тек тогаш ич кур нема да ги боли за држава. Да, бе, да. Ви кажувам, Жими Куров.